Ова со глава и бричов нема да го сфатам како закана, и затоа што и закани од власта тешко дека ќе поминат овде. Ама не ја говорите вистината, почитуван колега Митровски, затоа што ја во ниту еден момент не спомнав ничија победа. Спомнав она што најмногу ве боли е дека после 30 години оваа неспособно раководство на СДСМ, кое што треба да си поднесе оставка и си поднесува, го изгуби Куманово. Така ли или не така? Факт. Ова неспособно раководство после 30 години го изгуби Куманово. Зошто го изгуби Куманово? Затоа што ги лажеше кумановци. Што ги лажеше кумановци? Затоа што министри на оваа влада доаѓаа у Куманово за образование и ветуваа дека ќе се изгради ново училишен објект за средното училиште на албански јазик Сами Фрашери. Едноставна е работата. Пета година како не е изградено? Па гледаат кумановци, не се слепи. Па поминуваат низ тој булевар, гледаат каде учат учениците. Проста беше мојата реплика и беше на дополнување на она што колешката Даути го рече, дека може во овој момент 15 училишта да ви наведе кои што се во лоша состојба, исто како што е лоша состојба училиштето кое што вие го предлагате амандмански да се помогне. И ние бараме, како што вие барате за Струга, јас барам за Куманово, легитимно е некој да побара за Гостивар, за Тетово, за Скопје и така натаму. Зошто вие да бидете привилегирани и да злоупотребувате амандман кој што се однесува на инфраструктура патна, да се промовирате со пиар финти, за да овдека промовирате некаков друг проект кој што не е во врска со ова што треба? Инаку, да, ќе го поддржиме и тој амандман што е предлог на Даути и овој амандман кој што вие го предлагате, ама сега можеме сите овдека членови на комисија да предлагаме комисиски амандмани, да седиме до сабајле овдека, како ќе си предлагаме амандмани од нашите краишта. Мислам дека е пиар политички, колку и да тоа не ви се свиѓа, и дека требаше да си чекате на ред кога ќе ви дојде редот за комисиски амандмани, а не да злоупотребувате амандман кој што не е во врска со образованието. Благодарам. Давам 10 минути пауза за да се создадат.